комисијата што е? Па, разгледавме го ние вчера на комисијата комплет се, измените ни ги доставија, сега и на вас ви ги доставија измените, тоа е, друго нема што да кажам, не? Океј, буџетот. Измените во делот на приходната страна се само за обезбедените средства. Сите други останува во рамки на облогот, особено во делот на даночните приходи, и секако трансферите од повисоко ниво на власт, согласно доставените дотации од повисоко, како пренесена надлежност од повисоко ниво на власт во делот на сметката во дотација. Повелете. Ќе водиме расправа поединечно по ставки, по програми, или да дадеме на изготвувачи на буџето да ни образложи, оти градоначалникот го образложи кој дел е буџето, ако цените. Буџето нека се произнесува, после ние ќе поставиме прашање што. Не, предлагам прво да идеме расправата да оди во приходи, а подоцна во расходни дел, во дел на посебни, во посебни дел кај што произлегуваат сите лоцирани средства за соодветни намени и соодветни буџетски програми. Добро, значи, ако повелете. Значи, мојот предлог е тоа што го слушнавме на комисија. Добро е начинот на кој Тања на нас тоа ни го образложи, ние да не го пренесуваме, пошто е тука изворно сите да го слушнат исто ставка по ставка како што си одихме за секоја промена по подпрограма. Да. Мислам, добар беше начинот на комисија, да. Тања, повели, презентирај го буџетот, па ќе почнеме. Фала, претседателе, добар ден на сите советници. Значи, во законски предвидени рок ви беше даден предлог буџетот на општина Берово за 2019 на разгледување. Има одредени измени за кои ви се доставени материјали, со што буџетот од 260, првичниот предлог буџетот од 269 милиони 296 илјади се зголемува за 2 милиони денари, и тоа во делот на буџетот за донации. Од причина што средствата кои што ги очекувавме да стигнат од Министерство за финансии, гранто што требаше да стигне, не стигна, така да тие средства се планирани за во 2019 година. Значи, јас општо ќе ве запознаам со приходите, со начинот на кој сме стигнали до бројката од 271 милион. Значи, согласно измените на Законот за финансирање на ЕЛС, значи, ние добивме, општина Берово доби циркуларно писмо, во кое писмо се точно дадени вредностите на приходи, дотациите се, како и секоја година, и вредноста на обезбедените средства како финансиска поддршка, што веќе ги видовте, тие се 24 милиона 389 340, распоредени по доверителите, така како што го изгласавте извештајот. Значи, дотацијата од ДДВ-то, по основ на ДДВ, која што се планира да биде трансферирана во буџетот за 2019, изнесува 26 милиона 304 илјади 858. Проценетите реализирани приходи од последните три години, 15-та, 16-та и 17-та, зголемени за 10%, изнесува 42 милиона 302 илјади 955. И заедно со обезбедените средства го даваа основниот буџет кој изнесува 95 милиона 096 935. Значи, тоа се тие три вредности кои што го прават основниот буџет. Дотацијата за основно образование изнесува 69 милиона 809 илјади или поделена на двете основни школи, Дедо Илјо Малешевски 58 милиона 988 605, Никола Петров Русински 10 милиона 820 395, Програма М2 средно образование дотација од 30 милиона и 300, блок дотација за култура 2 милиона 614 683, детска заштита или градинка 21 милион 340 илјади денари. И од таа година, значи вчера го дискутиравме на комисијата, имаме блок дотација за В2 програма за дом за стари лица, која изнесува 4 милиона 257 илјади и наменски дотации за пожарникари од 6 милиона 170 илјади. Значи, вкупниот буџет, рековме, 271 милион 296 илјади. Основниот буџет 95 милиона 096 935, 14 милиона 424 илјади денари буџет на самофинансирачки активности, Сите блок дотации вкупно 137 милиона 490 683 денари и буџетот на донации 24 милиона 284 382 илјади денари. Значи, што го сочинува буџетот на приходна страна од 95 милиона 096 935. 27 милиона 593 182 се односат на даночни приходи. 3 милиона 719 555 неданочни приходи, 3 милиона 695 илјади капитални приходи и трансфери и донации, значи тука спагаа и тие доделени средства од 24 милиона, се вкупно 60 милиона 089 198. Значи, даночните приходи, поделени на ниво на ставки, нивната проекција изнесува данок од доход, од добивка и од капитални добивки 1 405 000, данок на имот 7 милиона 595 000, даноци на специфични услуги 16 милиона 208 182,